Неколку часа бесна е пожар над струмичките села Баница и Водача, кои се на само неколку километри од Струмица. За рекордно време беше зафатена голема површина нискостеблеста шума на ридовите на планината Еленица. Ветрот, кој дува, ги слегнува пламените јазици до првите куќи и пластеници. Жителите попланново беа во паника, стравуваа за своите домови и се молеа час поскоро пожарот да се локализира и да не ги опожари нивните семени домови. Толку сме блиско до неа, доаѓино сме блиско. Боли, викаа отпре, ги викаа, бе, дојде, не може ништо да изгаснат. Таа тука шо е куќа, але таа женичка ја, дебелата шо, јас сам ја тука. Имам, нема никој не ни дава тоа спас, зашо не ни дава тоа никој пожарни да дојде? Нема ли пожарни? Нема една, иде, оди и таа, друзи, нема ништо. Молям ва да дајте ни спас, зичко се запали. Но от човек ни там никога ги не запалили, тева доќе дојде ги на мав. Против пожарните екипи од Струмичката единица по првиот повик веднаш пристигна на опожарениот дел, каде со возила со кои располагаат веднаш започнале со гаснење. Поради непристапноста на теренот и опасноста дека ќе се зафатат првите куќи од селото, во гаснењето учествуваа и самите жители на Баница, но и пожарникари со рачни пумпи. Пламените јазици се уште дигаат по Еленица, но опасноста за сега од опожарување на куќите во Баница е ставена под контрола. Во гаснењето на пожарот покрај пожарните возила од Струмица помагаат цистерни со вода на јавното комунално предпријатие Комуналец.